Не, единици не. Се трудам да сите ученици да бидат одлични кај мене, но и се трудам во исто време да на некој начин да ја заслужат таа оценка, бидејќи најлесно е да им поклоните оценка. Ама со тоа не им правите услуга, им правите контрауслуга, бидејќи ако така повеќето од професорите им поклонуваме, го уништуваме нивниот карактер, дека треба за нешто да се потрудат во животот, сега се тие тинејџерски години, кога они се градат како личности. И многу е лошо кога во тие години мислат дека се можат и се е нивно. И се треба, затоа е малку добро да има некој си, не е тоа режим, ама да знаат да почитуваат и дека треба нешто да научат за да добијат за возврат оценка. И јас пробувам тоа да го балансирам, бидејќи, ете, на некој начин ги разбирам годините, ги разбирам таа еуфорија животот сега што живеат, но па, сепак сакам да ги насочам да треба се по заслуга да бидат во животот.